Dobar den, počitovani gledači. Deneska je sabota 1. maj 2010. godina i nije sme povtorno zajedno sa vašata programa Makedonsko izdanije, koje što se emituva sekoja vtora sabota na Rogers TV 10, 63 i 84. Ova emisija, kako što znajete, ve informira za najvažnite nastani vo našata komuna i vo republikata, a vo isto vreme i ve zabavova. Денешната емисија ја посветуваме на една интересна личност. Имено постојат луѓе чиј степен на хуманост како особи е разбирлив преку физички енергии чии мистерии се сосема сватливи само за нив. Еден од овие несекојдневни луѓе е доктор Недељко Дражич, роден во фамилија со 500 години стара традиција во лекување со природни лекови. Доктор Дражич има завршено класична медицина и е специјалист по интерна медицина, а исто така се бави со алтернативна медицина, вклучувајќи биоенергија, парапсихологија, хербална терапија, хомеопатија и кристална терапија. Тој е член на Американската академија против старење или овде позната како American Academy of Anti-Aging Medicine, која во суштина е друштво на доктори и научници кои се посветени на подобрувањето на квалитетот и продолжувањето на должината на човечкиот живот. Доктор Дражич е еден од пионерите на 21. век кој успеал да постигне дуализам на научник и шаман во потрагата да се третира лекува комплетната личност. Заради ова тој го има посетено скоро целиот свет, студирајќи ги модерните и древните вештини на лекување. Ова искуство тој го дели со светот како автор на неколку книги на оваа тема. Тој исто така се залага за балансирана енергија, која единствено може да доведе до светски мир, кој од друга страна би бил третман за човештвото, нешто на што се чека веќе илјадници години. Доктор Дражич има своји клиники во Мајами Бич, во Дубаи и во Белград, а јас имав чест да разговарам неодамна со него во Торонто. Па да го проследиме тој разговор. Почитувани гледачи, чест ми е да разговарам со доктор Недељко Дражич, доктор по медицина, по интерна медицина, специјалист, доктор за алтернативна медицина, исто така доктор по парапсихологија, шаман и биоенергетичар. Деновиве се наоѓа овде во Торонто и ја искористивме оваа шанса да го направиме ова интервју. Па, доктор Дражич, традиционалната медицина во вашата фамилија постои веќе 500 години и вие тоа го прифативте, иако завршивте медицински факултет, иако имате диплома како доктор по интерна медицина. Зошто сакавте да ја продолжите традицијата на вашата фамилија? Да, како што кажавте претоа, мојата традиција во фамилија е над 500 години од коло на коло, но јас сум од Херцеговина, сите доста ме познаваат, и тие кои доаѓаа кај мене и други. Се е тоа лекување. Значи, целта е да ја следиме традицијата од колено на колено. Мојата баба беше видовита и таа ме воведе во тајните. Се мораше. Мене ме одбра и ме носеше насекаде. Ме носеше да се собира лековито растение, ме носеше на мистични места, каде што се сретнуваат добрите вили, околу водениците, планините, пештерите, околу изворите, на гумните, каде што они се наоѓаат. Значи, ги спознав сите тајни, многу тајни, кои луѓето мислат, сите луѓе мислат дека тоа е фантазија. Тоа не е фантазија, тоа е вистина.